Почитувани присутни, почитувани вработени представници од Агенцијата за катастар на недвижности, почитуван директор, заменик директор, почитувани колеги министри, почитувани амбасадори, представници на дипломатскиот кор и почитувани гости. Напредок има само во држава во која што граѓаните и бизнисите се ефикасни и креативни. Тоа во прв план значи обврска за институциите да овозможат квалитетни и ефикасни јавни услуги, за да нема дангубење на граѓаните и на компаниите во завршување на своите обврски во државните институции. Во современото време во кое што живееме со дигитализацијата, тоа е и мора да биде возможно. Знаењето не е доволно, мора да се примени и да се сака, не е доволно. Мора да се направи, тоа рекол Гете. Агенцијата за катастар на недвижности се развива веќе 75 години, од 1947 година, кога е формирано како геодетска управа на Народна република Македонија. Преку неколку законски трансформации на институцијата низ годините, денешната поставеност како агенција е дефинирана со новиот закон за катастар на недвижности од 2008 година. Почетоците на геодетските премери во нашата држава се бележат уште порано од пред 95 години. Затоа сакам да го честитам овој голем јубилеј на вработените во Агенцијата за катастар. Во името на владата и во моје лично име изразувам благодарност за вашите заложби да им служите на граѓаните. Го читав нацрт стратешкиот план што го имате за периодот од 2023 до 2025 година и ве охрабрувам да пристапите кон модернизацијата на услугите, што во последниве години бележи напредок согласно европските стандарди и регулативи и успешните европски пракси. Ова е многу важно, особено во услови на отворени преговори со Европската Унија и започнување на скрининг процесите, со кои што се утврдува, а понатаму и во преговарачкиот процес ќе се бара целосна усогласеност со европските критериуми на работењето и на законодавството. Да создадеме европски катастар, тоа е крајната цел. Во тоа ја имате целосната подршка од владата и од мене како председател на владата. Тоа е дел од процесот на зачленување во Европската Унија, но пред се поради важноста за унапредување на квалитетот на животот на граѓаните и во олеснувањето на функционирањето на компаниите, во насока на заложбите за економски раст, дома, тука во нашата земја. Тоа што е сработено досега при работата на агенцијата е значајно. Дигитализирани се катастарските планови, подобрен е квалитетот на податоците од катастарот за недвижности, изработени се топографски и наменски карти и карти по НАТО стандарди, воспоставен е центар за обработка и анализа на сателитските снимки. Одржување и обновување на граничните белези и граничната линија на државната граница на Република Северна Македонија, воспоставена е единствена евиденција врз основа на единствен идентификацијски број за недвижниот имот во државна собственост, како и недвижниот имот во државна собственост што го користат државните органи и правни лица основани од државата. А во текст се и други активности преку меѓународна соработка со цел унапредување на услугите на агенцијата. Исто така на основните чекори кон осовременување на катастарските услуги, како и генерално во јавната сфера дигитализацијата и отвореноста на податоците, знам дека работите. Ако се придржуваме само до тоа што јас го кажав и до тоа што го кажа директорот и до тоа што го кажа воведничарот на почетокот, тогаш катастарот веројатно би добил чиста десетка. Меѓутоа, ако отидеме меѓу граѓаните, тогаш таа десетка можеби ќе биде и намалена. Тоа значи дека пред катастар предстои уште многу работа, предстои приближување до граѓаните, предстои уште поголема дигитализација, а тоа е се со цел оние за кои што катастарот постои, а тоа се граѓаните и компаниите, да можат во најбрз можен рок да добијат најквалитетни услуги. Тоа е работа на вработените во Агенцијата за катастар. Ги поддржувам и заложбите за достапност до катастарските податоци преку Националниот портал за електронски услуги, односно имотните листови и историјатот за собственост, бидејќи тоа е согласно праксите на Европската Унија, каде отворените податоци се регулирани со директивата за јавниот сектор. Отворени податоци имаат отворен формат, се користат без надоместок и без да се ограничуваат корисниците. Дигитализацијата на јавните услуги ја зголемува ефикасноста и пристапноста при испораката на јавните услуги,
ги забрзува процесите, го намалува човечкиот контакт. При намалувањето на човечкиот контакт секогаш се намалува и корупцијата и можностите за корупција се искоренуваат. И овозможува висока транспарентност на сите нивоа. Агенцијата за катастар на недвижности е посветена на надградбата на системот, но знам и дека во поглед на ефикасното и квалитетно испорачување на услугите на агенцијата, значајна е и дигитализацијата во правосудниот систем, пред се поради ефикасноста на завршувањето на постапките. Во тек се процедурите, заедно со нашите стратешки партнери држави, за целосна дигитализација на околу 186 судници во 34 судови во државата, бидејќи меѓу приоритетите во програмата на владата 2022-2024 година се дигитализацијата, независно и ефикасно правосудство, професионализација на институциите и превентивните мерки во надградбата на планот за борбата против корупцијата. Ги очекуваме нацрт предлозите на Законот за премер, катастар на недвижности и регистри и Законот за геодетска дејност, кои што Агенцијата за катастар информираше дека се изготвени и се доставени за разгледување и мислење до професионалните корисници и засегнатите страни, со цел да се донесат квалитетни законски решенија низ еден инклузивен процес. Очекуваме сите со нивното донесување, подобрување на квалитетот на податоците запишани во катастарот на недвижности, подигање на повисоко ниво на контролниот механизам на постапката на запишување, а со тоа обезбедување еднозначност и унифицираност на постапките, воведување нови регистри и развој на нови производи и услуги. Развојот на нови производи и услуги е исклучително исто така значаен за развој на катастарот, затоа зашто катастарот е само финансирачка институција, која што од услугите кои што ги нуди, од квалитетот на услугите зависи и колку приходи на крајот на годината ќе оствари. Продолжете уште поактивно да работите во насока на унапредување на услугите со цел развој на Агенцијата за катастар на недвижности во современ европски сервис на граѓаните. Државниот систем, тоа е секој од вас, тоа сме сите ние, огледало на државата и на институциите, и инсистирам и ќе инсистирам кон ефикасни и квалитетни услуги, затоа што граѓаните и компаниите преку даноците плаќаат и треба и мора да ги добиваат на највисоко ниво. И во Република Северна Македонија се чувствуваат предизвиците од економско-енергетската криза во глобален контекст, но ви уверувам дека владата ја поддржува и ќе наоѓа начини да ја поддржи секоја сериозна иницијатива со цел бенефит за граѓаните и економски развој на државата. Сакам уште еднаш за крај да го честитам овој голем јубилеј на Агенцијата за катастар, на сите вработени, на сите поранешни вработени и ви посакувам многу успех до наредниот јубилеј. Ви благодарам.